Две жени со едно дете лажливо што плениле стока од еден баздриѓан во Стамбул. Чита Александар Стадојков. Две арамзадиња жени си направиле едно дете од пелени, му клале сурат наместо лице, му сошиле едно алтанче на капчето на чело, го завиле во едно јорганче срмено и му клале две свирки во обете слабиња, за коа да сакат ѓоата му плачит, да го притиснат од страните и да плачит како дете. Потоа, после, се пробедија со најубави алишта и пошле во една богата мааза за да купуваат стока. Седнала на една страна таа со детето, а другата ватила да одбират стока од најскапа, како селеми, саде со срми везени, судени и друзи најскапи копринени и атлазени стоки. Од коа обрала за колку да можи да носи, го помолила трговецот за да и однесет тие чешити додома, за да и видат ќерки и од кој да бендисат да си земат. Во истото време пак другата жена со детето стоејќи настрана, сѐ туку го притискало детето да е плачит и најпосле му дала боска ѓоа да цице и да го оплати, а од коа го оплатила, ѓоа го успала и го клала на земи, та го полулала и е заспало. Трговецот тоа го гледаше и ич на ум не му идеше за да е лажливо дете. „Нека седи сестра ми со детето баздриѓан,“ му рекла таа што ќе и носеше топоите, „дури да појдам и да дојдам до дома час.“ „Пеќи, господарке,“ ја рекол трговецот, „нека седит слободно.“ Асли и таа тоа бараше, си отиде на неврат. Остана другата сама и пак го расплакала детето ѓоа, тоа го надоила и пак го успала и го остаила на едно место да е поспиет. Постоела десетина декики и го помолела баздриѓано да е го прати еден час детето да е кажит алињето за да излезит понадвор, оти имала еден сургунлук од два-три дне. „Оди, дете, со господарката,“ му рекол, „да е покажиш кај се алињата и брго врати се ти назад.“ Отишло дете со господарката пуста и е кажа кај се алињата и брго-брго си дошло. Е, влегла таа вале, ѓоа проштеала, ѓоа прошетала и се излегла на часот, ја спрашала кај сестра е. Е, така го опленија сиромаиот трговец со голема лестина. Почекал трговецот бајаги време да дојди таа од на але што беше отишла и другата. И таа од никаде глава не подала, е. Од коа виде оти и двете и немало, го изеде змија. „Леле, проклети жени, ме пленија и детето ми го остаија за и со него бејата да си јом. Зар малку имам дома пет-шест, па и друго да ја однесам на жената ми.“ Во тоа време отишло калфичето кај детето и го отскрило за да го види какво е. Коа го видело, сурат од книга. „Мајсторе, мајсторе, ова не е асли дете, ова е со сурат, ела да го видиш.“ Коа отишол баздриѓанот да видит, вистина, лажливо дете беше било. Спискал, сврескал сиромаиот, целата чаршија беше ја собрал, арно ама, арамзадињата не беше и нашол и си останал бел во очите, при сѐ што сторил давија на кодак, чунќи во Стамбул набрго се праат такви батакчилаци.